Студиото веќе е подготвено за првиот разговор за денеска, предлог буџетот за 2026 година, како што и најавив на почетокот на емисијата, ќе зборуваме со представници на двете најголеми политички партии, Дафина Стојановска, ВМРО ДПМН и Јована Ценчевска, СДСМ. Добро утро. Ви благодарам што ја прифативте мојата покана да разговараме за можеби најважниот документ на државата што се носи во текот на една година. 6,7 милиарди евра владата до година да планира да потроши, но да собере 6,1 милиарда. Парите кои недостасуваат треба да се обезбедат од задолжување како од домашните банки, така и од меѓународните финансиски институции. Капитални инвестиции се на ниво од 650 милиони евра, проектиран раст од 3,8%, инфлација 2,5%, а буџетскиот дефицит 3,5% од бруто домашниот производ. Ова се главните податоци на предлог државната каса за до година. Од вчера веќе се и амандманите на маса, најголем дел се од опозицијата, што ќе се прифати, што ќе се одбие, ќе видиме за неколку дена. Да почнеме, Стојановска, со вас. Според партијата и според ресорната министерка, ова е развоен и скроен буџет по мерка на граѓаните со индикатори базирани на подобрување на економскиот раст и силна реализација на проектите и приходите. Ова го препишав од говорот на министерката, сакам да ми го покрепите со факти. Па така е, највисок буџет до сега, нели, како што кажавте, 6,7 милиарди евра, но за разлика од претходни буџети, ова е повисок буџет, но ќе има помал дефицит, или разликата помеѓу наплатата и потрошувачката, овој пат за прв пат ќе се намалува, што значи дека ги зголемуваме наплатите, а додека расходите многу внимателно и плански ќе ги реализираме, и мислам дека тука е тајната на овој буџет. Не велиме дека ветува некои огромни реализации, но да, она што е ветено ќе се реализира, и затоа за капитални инвестиции овој пат велиме дека е издвоена таа сума која што и навистина реално ќе се реализира, значи скромен буџет, но буџет кој што еве видовме пред 2 дена и Европската комисија го оцени дека дава надеж. Тоа истото и на почетокот на општата расправа по буџетот го кажа и председателот на Фискалниот совет, дека е буџет кој што дава надеж дека конечно ќе отпочнеме кон реализација на фискална консолидација, која што реално не може да се случи преку ноќ. Но правиме чекори сето тоа постепено да се реализира, имајќи предвид нели дека оваа 25-та на завршување имавме за отплаќање долг од милиарда, 1,2 милиарди евра, а веќе следнава не очекува отплаќање на долг од 2 милиарди евра. Затоа е тоа сето плански, прецизно испланирано да бидеме во тек со сите работи. Да, на една страна ги исплаќаме долговите, но на друга страна повторно да вложуваме во капитални инвестиции и секако наплатата да ја зголеме. Знаете бројките од зголемена наплата во царина, во ЈПДП, во кај беше на уште едно место УЈП, така да ја полниме касата и плански или домачински ја празниме онаму каде што сметаме дека е најпотребно. Ќе ни каже во понеделник, веќе имаме договорено интервју со министерката за финансии, ќе дојде кај нас на интервју, па ќе ни каже точно како планира да се детално да се планират, и ги одговори нема да ги барам од вас. Фискалниот совет, како што кажа вашата колешка, го пофалила овој предлог буџет. Пофолни зборови вела дека стигнало од Европската комисија, а за СДСМ буџетот за 2026 е документ која турка државата во уште поголема сиромаштија, неизвестност и задолжување, а граѓаните ги остава заборавани. Ова е дел од ваши пратеници кои што се огласија од собраниската говорница. На што се темелат овие забелешки, сега да кажете? Вака, иако буџетот е најголем буџет до сега, сепак тој е нереален и неразвоен буџет. Не носи развој. Напротив, најголем дел од буџетот се за во делот на платите и пензиите. Пред се би сакала да кажам, е буџет кој што не ги одразува потребите ниту на институциите, ниту на граѓаните. За прв пат во историјата на подготовка на буџет во државата, Министерството за финансии сам го прави буџетот без да ги консултира институциите, без да преговара, врз основа само на испратените буџетски писмени барања од сите институции. Тоа е случајот со сите буџетски корисници,
да голем дел од побарувањата им се скратени и со што всушност се задира во потребите на институциите, меѓутоа и на граѓаните. Не е развоен затоа што во делот на расходите имате само 9,7% расходи за капитални инвестиции, останатото 90% вие за непродуктивни трошоци, што не може, ако буџетот само 9,7 инвестира во капитални инвестиции, расходи во изградба на капитални објекти, тогаш не може да станува збор за некаков развоен буџет. Напротив, тоа е потрошувачки буџет. Проекциите се нереално оптимистички во делот на дефицитот од 3,5%, иако повторно излегуваме од онаа што ни е законска обврска согласно законот за буџети, кај што велиме дека максимум треба да е 3% дефицитот. Растот на БДП е проектиран на 3,8, додека сите меѓународни институции зборуваат дека тој раст не би можел да се движи повеќе од меѓу 2,4 и 2,7. Инфлацијата ви е проектирана на 2%, нереално исто, ако ги гледаме сите извештаи, есенската прогноза на ММФ и на Светска банка вела дека таа би се движила некаде околу 3,3% инфлацијата, и сега во услови кога имаме 4,5% инфлација, вие да велите дека ќе намалите, а цените и понатаму растат, да велите дека ќе намалите на 2,5 на вистина нереално. И во делот на проекција на приходите имаме нереална оптимистичка, затоа што е за 8,7 повеќе собрани приходи од тековната 2025 година и нереално да имаш поголем раст на приходите од номиналниот раст на БДП, или пак планирате во следната година да има некакви зголемување на даночните стапки, или не знам, за да имаме ваква ситуација, треба да вистина да имаме и вистинска посветеност и борба кон неформалната економија, а не гледаме ниту во буџетот, ниту пак во изминатите година и 7 месеци некаква поголема посветеност кон неформалната економија. Тоа ќе ни каже представникот на... Ова може само да предизвика уште поголем дефицит, а и верувам дека ќе предизвика уште поголем дефицит и дека некаде првата половина од 26-та година ќе имаме нов ребаланс, затоа што навистина е нереално некако како по пракса околу септември се случува ребаланс, секоја влада го прави. 26-та ќе го имаме. Мислите порано? Порано, затоа што ете јас ќе позборувам и за онаа кај што понатаму од кај што доаѓам, кај што бев повеќе од 20 години во Министерството за труд и социјална политика, каде што навистина се скратени голем број на пари за голем број на програми и нереално не може, и реално е да очекуваат колегите од МТСП да има ребаланс да може да ги сервисираат сите. За 7% ќе се зголемат расходите на државата за плати, односно до година во јавниот сектор платите ќе чинат 855 милиони евра, а лани имало 780 милиони евра биле потребни. Зборуваме за година кога беше најавено дека ќе се намали бројот на јавни службеници, дека ќе се департизира администрацијата, а од друга страна имаме зголемување на платата. Ќе се зголемува бројот на вработени, ќе се зголемуваат платите на административците. На што се должи ова зголемено конто за плати во јавниот сектор? Значи, како што кажав, со овој буџет се предвидени зголемени средства за плати и за пензии, но паралелно ќе имаме и капитални инвестиции во однос на вработувањата. Капиталните се... Мислам дека законот за администрација тоа ќе го уреди. Тоа не е популарна мерка, но дефинитивно нас не очекува.
она што ни е оставено од наследство од претходните влади. И ние можеби нема да бидеме популарни, како што можеби не сме и со овој буџет, но не можеме да ветуваме нешто што можеби граѓаните сакаат да го слушнат, а за време од неколку месеци, односно кога ќе биде ребалансот, да ни се случи тоа да не важи. Како што имавме случај, нели, приложени, не знам, имаше некои податоци министерката пред некој ден за 20 и за 23 година, за капитални инвестиции преку 40 милиарди, реализација 21,5 милиарди во 20 година, или за 23-та приложени 23, реализирани 20. Значи ние колку што велиме, толку планираме реално да го реализираме. И тоа е разликата. А во однос на тоа што тековно ни се случува, и тоа ќе биде покриено. И затоа велиме најголем е буџетот, но тој не е буџет само за плати и за пензии, но паралелно мора и тие да се исплачаат. На крајот на владењето на СДСМ и на ДУИ, ние начекавме неисплатени по 3-4 плати во пошти, водостопанство, железници и шуми. Така беше. Значи, можеби е тоа смешно или чудно сега да се потенцира. Смешно не е за луѓе што не земале 3 месеци. За луѓе, затоа велиме, мора од овој буџет граѓаните да бидат мирни дека ќе имаат следствено покачување и на платите и на пензиите. Сето тоа е предвидено со овој буџет и како што кажав, паралелно ќе има инвестиција и во капитални инвестиции, затоа што во времето на СДСМ имавме авансни плаќања. Тоа веќе го нема во наше време. Тие авансите ги прикажуваа како капитални проекти, тоа го нема кај нас. Значи ќе има исплата според реализација. Затоа не ветуваме чуда, но ветуваме дека почнуваме да се опоравуваме и не велиме дека народот стана среќен за година и половина веќе стана. Зборувам за зголеменото ниво мислам на дека плати. се гледа светлото на денот и нивото на платите. Во време на СДСМ се изгласа точно покачување на минимална плата, но тоа ни доведе меѓу останатото до покачување на инфлацијата. Не можевме ние вештачки да покачиме минимална плата, ние не бевме против. Предупредувавме што ќе ни се случи. Што ни се случи? Колку проценти од вработените ни се на минималец. Стигнавме вработен со високо образование да прима плата колку што прима, да речеме, некој што е од технички служби. Тоа е тоа нереално покачување и ветување, спроведено, но сега остануваат последиците на нас, но ние не се откажуваме, се трудиме и затоа овој буџет дава надеж. Не велиме дека ветува многу, но дава надеж дека држава конечно ќе се воспостави на вистинска патека, ќе се стабилизираме и полека ќе се постигне и фискална консолидација и конечно и економски напредок, она што државата реално може да ја дигне. Се што е вештачки напумпано, ветено, гледате до каде не доведе. До долгови кои што ни се оставени во наследство, сите еврообврзници кои што се подпишани, издадени во време на владењето на СДСМ и на ДУИ, нивното исплаќање го начекуваме ние. Некој мора да го плати цек. Да, но тоа ако некој бил домаќин и размислувал за идни генерации, барем тоа плаќање ќе го направил да не биде наеднаш како сега 2 милиарди да исплаќаме, да биде постепено на години, да се мисли за иднината, а не сега, па после што сакате правите. 90% од расходите се трошоци што не генерираат раст. Тоа е став на партијата. Како стигнавте до овие заклучоци? По бројките од буџетот. И кога зборуваме дека најголем дел од буџетот, најмал дел, 9,7 видот на капитални инвестиции, се останато на непродуктивни трошоци, зборувавте и за платите, кај зголемувањето е најголемо кај платите и кај пензиите, меѓутоа зголемувањето кај платите е затоа што во изминатиот период имаше согласно извештаите и на Министерството за администрација и на Агенцијата за администрацијата, вие имате 12.000 нови вработувања чии што пари мора да се сервисираат, да се исплаќаат и во 2025 и 6 година. Имате усогласување со минималната плата и не би се согласила дека донесувањето на законот за минимална плата и усогласувањето на платите со растот на минималната плата на сите останати плати дека допринесува до покачување на толку на инфлацијата. Напротив, во услови кога сите основни прехранбени производи се качуваат, не можете да ги оставите работниците да бидат со минимална плата најниска во земјите во регионот од само 380 евра, кога сите други во регионот имат минимални плати од 500 евра. Не може да зборувате дека сме оставиле неред кога го донесовме општиот колективен договор со кој што требаше, ако се преминуваше
реално да се среди тој хаос во платите, кој што е со години наназад од самото самостојување на Македонија. Така да, сето тоа покажува најголем дел на кратењата во сите институции има токму кај капиталните инвестиции, а се зголемуваат плати и други непродуктивни трошења на самите институции. Во делот на задолжувањата имаме 2 милиарди задолжување и навистина е нефер да се каже дека ова задолжување е само заради тоа што во минатото биле земени евроврзници. Не, туку имаме и нови задолжувања, како што имавме и лани унгарскиот кредит кој што не отиде таму каде што требаше, за која намена беше иземен, туку отиде напротив во исплатата на пензиите и други такви ставки кои што не носат раст на економијата. И сега овие 2 милиарди нови задолжувања ќе ги враќаат некоја друга влада и таа друга влада треба да каже дека не се работило добро во претходното, затоа тие сега ќе имаат такви во буџетот ќе представуваат такви задолжувања. Така да стварно е нереално се каже дека во условите најголемата врзница за која што зборува во моментот власта е врзницата која што се зема во времето на ковид кризата, која што преку таа врзница се сервисира исплатата на платите, се подпомогна приватните компании за да можат да исплатат плати и беа субвенционирани и граѓаните, и студентите, и учениците. На некој начин се помогна во време кога целиот свет беше зафатен со немаме расчистено за големата злоупотребата, тоа го имаше и во во извештајот на Државниот завод за ревизија, дали точно наменски се потрошија сите тие средства добиени во време на ковид кризата. За жал немаме обвинителството кое тоа ќе го прочепка, но има време, очекувам дека и тоа ќе се расчисти. Бидејќи во име на ковидот, вие од една страна се правдавте за нешто што не успеавте да го реализирате, а пак од друга страна ве велите криза било не сте можеле и тие пари прашање дали завршија и колку завршија и каде завршија. Реално беа и граѓаните тоа го покажа во 2020 година, затоа што на вистина и најсиромашните, и компаниите, и работниците, сите беа помогнати од токму од парите од евро. Ако биле помогнати во редно, дали има злоупотреба, ви кажав. Ма затоа јас и ти не можеме да зборуваме, јас и вие, ајде Државниот завод за ревизија, не јас и вие, стои тоа во извештајот, така да едно е домаќинско трошење. Нека заврши работата, нека провери. Само да кажеме, еве, и повикавте повторно. Ќе се надоврземе со таа евроврзница, сакав да го заокружиме овој блок со платите, со уште едно прашање. Сакам да кажам дека не се проблем раст на платите во јавниот сектор. Она што е реакција од страна на граѓаните, тоа се за институции кои што се државни и не им се познати на граѓаните, на јавноста и не знаат која е нивната улога, каде што има и директори, и управни, и надзорни одбори, а се со неколку вработени. Ете само да набројам од тоа што најдов во документот, како Агенција за претприемништво, Агенција за права на заедниците, а има и такво министерство или управа за електронско здравство. Многу пари се издвојуваат за агенции кои што да не ги потценам или да не ги навредам, не знаеме која им е функцијата, за нив се издвојуваат многу пари, милионски суми на пари. Се имали некаков начин, некакви најави да се намалат бројот на тие државни институции за да се работи малку подомакински со државните пари. Па вака, јас можеби не сум толку детално навлезена во оваа проблематика, но сметам дека повторно нема да се вадам на тоа кусо е времето или не знам што, но јас пак сметам дека треба да се работи на затекнатите вработени, реално да бидат продуктивни на нивните работни места. Добро. И реално да имаат заслужени плати кои што ги добиваат. А факт е, можеби и со колешката Јованка ќе се согласиме, најголемиот удар јавноста можеби има токму врз пратениците, врз нашите плати, врз нашата работа, а точно
има огромен број на анонимуси, ни име им знаеме, ни работни позиции, ни работни места. Да. И А јас во тука државните се агенции согласувам. знаеме какви се платите. Така е, да, но се надевам дека и ова треба да се разгледа, кажав, не очекуваат непопуларни мерки кои што како влада треба да се преземат, но за жал некогаш и мора, затоа што навистина ова е премала држава за да има толку, би рекла, долгогодишни неконтролирани расходи, еве па да речеме и на ова место како што вие го Подготвени сте како потенцирате. владеачка партија, како власт за еден таков Кажав, политички потек? непопуларни мерки, но мора дефинитивно е дојдено време. Затоа велам, можеби нема да бидеме популарни, но на долгорочен план, нели ние имавме, ја усвоивме една стратегија или оперативен план за вработување, мора така да се работи. Неплански, еве до каде стасавме. Предпоставувам и владите кога на СДСМ и на ДУИ кога носеле буџети и тие имале некој си план за вработување и предпоставувам предвидувале исплата на плати, но видовме дека во 24 година немаше исплата на плати. Така да ова е долга стаза која што треба да се изоди и мора плански и домаќински да се работи. Не ветуваме чуда, но ветуваме исправање на здрави нозе, на своји нозе и конечно и институциите од институциите народот или граѓаните да видат бенефита, не да ни излегуваат незадоволни и еве со вакви коментари. Што мислите од 1300 државни институции и преку 130.000 вработени, која би била оптималната бројка која што може да ги задоволи потребите на граѓаните, како за јавниот сектор, така и за администрацијата, веќе кога ја отворивме така широко оваа тема? Да, имате 130.000 јавна и државна администрација. Да. Меѓутоа имате само некаде околу 12-13.000 државна администрација, Да, онаа што е во министерствата. Министерството, И таму судската управа. Таму недостасува. Онаа што е проблем кај администрацијата е во јавната администрација, во јавните предпријатија. Тоа е Тие се- јавниот сектор е тоа, не Апсолутно. државната администрација. Меѓутоа, да, парите од буџетот се платите, ова Така, оди и од за тоа јавните купче. предпријатија, оние што се акционерски друштва. И таму имаме превработеност и не знам дали, а дефинитивно треба да се направи реформа за намалување на администрацијата и со некакви пакети, ние имавме во програмата 2024 година парламентарните токму во тој дел со пакети кон јавната администрација за да може да преминат во приватниот сектор. Од една страна имате вие превработеност во државниот сектор, а приватниот сектор моли и нема работници. Да. Од 130 оптимално е 80.000 јавна администрација. Јас знам да кажам, оваа реформа која што ја кажавте почна со вашиот министер Дамјан Манчевски, а мислам дека и заврши со него. Од министер се префрли во Сите приватниот влади. сектор Видите, и толку ова беше. е тешко прашање, ова е непопуларна како мерка. да се натера јавен службеник кој што не работи ни за празници, ни за викенди, од 8 до 4 и да го ставите во фабрика да работи. Со добри пакети може и со примамливи плати во приватниот сектор и добар пакет кој што ќе му ветува сепак и стабилност во приватниот сектор. Многумина ќе сака да отидат во приватниот, меѓутоа се плашам да не бидат најдобрите да отидат, а да останат повторно оние кои што не работат во јавниот сектор. Но дефинитивно ни треба реформа во јавна администрација, рез, и платите во администрацијата не се многу големи, ако гледаш во министерствата, затоа што тоа се луѓето кои што ги подготвуваат, ги креираат законите и го извршуваат овој буџет за кој што ние зборуваме, најголемиот буџет и секоја година е поголем и поголем. И тоа се луѓето на кои што треба да им бидат поголеми платите. Да. Меѓутоа, од тие причини, повторно ќе кажем, општиот колективен договор требаше тоа да го донесе, некаква да имаме во рамки на платите една плата кај администрацијата, друга кај оние кои што се во јавниот сектор, не може да ги израмните сите, и да имаме не хаос како што е сега, туку да се знае
дали во администрација и во ваквите агенции кои што земаат плата многу поголема од креаторите на политиките, таму да се намали, а да се зголеми кај креаторите на политиките. Мораме да имаме ред во платите во јавниот сектор. Ако видите дека сте научиле лекцијата за капитални инвестиции, кога биле 800-900 милиони евра проектирани, а реализирани 40-50%, сега сме на ниво на 650 милиони евра за до година, кој ќе биде главниот капитален проект кој што ќе започне да го реализира оваа власт? Па ние за 2026 година во делот на капитални инвестиции или капитални проекти ни се продолжување, веќе интензивирана изградбата на делниците од автопатите Гостивар Букојчани, Букојчани Кичево, Кичево Охрид, Прилеп Битола, проширување на делницата Гостивар Тетово. Исто така имаме големи инвестиции во железничкиот сектор, ако за времето на владите на СДСМ и на ДУИ го паметиме оној воз од Скопје до Велес кој што возеше со брзина од 20 км на час, сега ние зборуваме и работиме на тоа, зборуваме за брз железнички транспорт и возови кои што ќе возат со брзина од 120 км на час. Имаме инвестиција во односно продолжување на изградбата на железничката пруга од Белјаковце до Крива Паланка, изградба заедничка на граничниот премин на железничка станица во Табановце. Имаме инвестиции исто така, имаме проекти за цврст отпад, за канализација, за водоводен систем, реновирање, рехабилитација, продолжување на училишта, на градинки, на училишни и спортски сали, за болниците исто така е предвидено, така да продолжуваме со тој континуитет, но сепак плански распределени средства, затоа што состојбата е таква каква што е. Мора паралелно да се исплаќаат долговите, но со капиталните инвестиции повторно да се обидеме да го подигнеме. И секако, како што кажав, со зголемување на наплатата, која што ќе ни ја полни буџетската каса, така да, како што кажав, имаме зголемен буџет, но намален дефицит, кој што се надеваме дека ќе оди во нагорна линија и во 2027 година ќе зборуваме за уште поголема сума за капитални инвестиции и реално реализирани. Наброевте проекти од Бехтел Јенка, пруга кон Бугарија. Така. Тоа се проекти кои што додека бевте во опозиција ги критикувавте, ги сметавте за криминални, за безвредни, а сега како главни двигатели на економски раст. Го сметавме за криминален подпишаниот договор, кој што никогаш не го виде светлото на денот и се случи она што ние го критикувавме, авансни исплаќања, година и половина од подпишување на договорот, додека не се смени власта, едно камче или грам асфалт не беше ставен на овие делници. Подпишан договор и ние за тој период плаќавме камата, затоа што немавме реализација. Интензивната реализација, или да не почнам, стартот на реализацијата на проектот со овој договор започна кога дојде владата на ВМРО-ДПМН. И тоа е факт, тоа е видливо. Ние критикувавме начинот на кој што се подпиша договорот и од кој што очигледно, јас пак ќе се навратам на јавното обвинителство, имаме заспано јавно обвинителство кое што не гони за реализиран криминал, за злоупотреба на пари кои што биле наменети. Ние замислете за година и пол да имавме реализација на тој проект, па можеби веќе ќе возевме од Гостивар или од Тетово до Охрид по автопат, а не се уште да чекаме да се реализира. Затоа велам, договор штетен, криминален по тој основ, а не дека на Македонија не и треба. Реално, можеби... вие го реализирате по тој договор сега? По тој договор, кога е подпишан, ако не ќе одиме на арбитри, според кој? Според британскиот суд, така беше подпишано во договорот. Затоа поевтино ќе ја чини државата да се реализира договореното, отколку да се прекине договорот, да се раскине, тогаш ќе плаќате поени и ќе одите по судови. И тоа повеќе ќе ја чини држава. Ние не велиме дека она што било планирано автопат, не велиме, можеби за македонската реалност автопати и не се потребни во ваков вид како што се. Јас според мене мислам дека се доволни оние 3 ленти како на пример што е експресни патишта, но веќе е подпишано, затоа велам поскапо ќе не чини ако го раскиневме договорот отколку да го реализираме. Но зборувам за вистинска реализација. Ние година и половина немавме реализација. Ништо немаше освен таблата она која што бомбастично, нели, како беше пуштањето овој вице-премиерот Артан Груби
беше нели тој национален координатор на овој проект, знаете кои фирми беа земени за надзор и така натаму, предупредувавме на таа штетност од договорот, дека ќе има злоупотреба и дека некој ќе се инкасира пари во сопствени џебови без да реализира. А државата плати камати, имаше авансни плаќања без реализација, тоа сега го нема. И затоа што побрзо треба да го реализираме ова за да не плаќаме камати. Ќе ни кажете што беше причината? Видете, се она што го зборува ВМРО-ДПМН пред да дојдат на власта, дека било штетно, дека не чинило, сега го продолжуваат. Се она за кое што обвинуваат дека имало криминал, истите проекти, капитални проекти, немаме нов капитален проект донесено во државата, туку она што е оставено од СДСМ. И вие не можете веднаш по подпишувањето на договор да почнете со градење. Има припремни работи за да може да се започне со градење. И затоа ви треба период, како што и сега во моментот сите оние проекти кои што се подпишуваат, не започнуваат веднаш да се реализираат. Ќе се реализираат за година дена. И она што се отвара сега од капитална инвестиција во делот на изградени и патишта, и градинки, и училишта, се е започнато во времето на кога власт беше СДСМ. Капитален проект не се гради за една година, не се гради за 6 месеци, капитален проект се гради за неколку години. И децении, кај нас знае да биде. Кај нас знае, ете, патот до Охрид се гради со децении. Го започна со погрешни проекти ВМРО-ДПМН во претходно кога беа на власт, па и ние имавме слаба реализација, па сега повторно се продолжува. Тоа е, за жал, ситуацијата во државата. Сакам да посветиме време и на инфлацијата. Планирате да ја намалите на 2,5% од сегашните 4,5%. Да, така е предвидено со буџетот. Како ќе се намали за 2% поени во време кога цените растат, власта не се обидува да ги зголеми платите, односно да донесе минималеција, па тоа се бара од страна на работниците. Не сакаме да направиме грешката со минималецот кој што ја споменав од пред 2 години. Затоа внимателно. Не е проблем да ги зголемувате платите во јавната администрација, а проблем е за Не велам дека работниците. Не велам дека во е проблем, приватниот сектор. но тоа да биде испланирано. Да не биде вештачки популизам, гол популизам ќе ветиме или предизборно народот да го подигнеме и потоа да го разочараме. Ние ветивме со нашата изборна програма 24 дека на пензионерите ќе им ги покачиме пензиите. Многу имаше луѓе кои што се сомневаа во тоа, па кога се покачија тие први 5.000 на 2 рати, 2.500 септември 24, 2.500 март 25, велеа нема шанси ВМРО-ДПМН да успее линеарно да има покачување на пензиите, имаше. Значи за нецели 2 години на пензионерите им се покачени пензиите, ќе им бидат заклучно со март 26 за 7.000 денари. Комисијата за дискриминација веќе утврди дека 12.000 пензионери се дискриминирани бидејќи не добиле второ зголемување на пензиите. Мислам дека се чека и до Уставен суд да не имаше некоја преставка во однос на тоа. Повеќе. Ова не е за линеарното, ова е за скратувањето на пензиите на оние кои што оствариле право на пензија овде работеле, овде плаќале придонеси, меѓутоа во одреден период од животот се иселиле, дали кај своите деца, дали предходно, и со второто покачување од 2.500 денари им беа ускратени, тоа се 12.000. Тезата ми беше не е проблем да се зголемат на 300.000 пензионери пензиите за 5.000 денари, не е проблем за повеќе од, не знам, 20-30.000 административци им се зголемат платите, проблем е за 10-15.000 кои што земаат минимална плата. Не велам дека е проблем. Нели тука треба да се свика економски социјален совет, двете страни. Да, меѓутоа власта кажува како ќе се договорат работодавачите и синдикатите. Кога ќе дојде работата, синдикатот да бара од владата да се измени законот,
Власта се повлекува, тоа ми беше зборот. Мислам дека тој процес уште трае, не е завршен. Не велиме конечно нема да има, но засега со овој буџет велиме дека се обезбедени оние плати и постепен раст на плати и пензии, додека исто така постепен пад на дефицитот во однос на инфлацијата што ми беше зборот. Да. Како би ја Како ќе се намали од 4,5 на 2,5? Мора системот да се ангажира. Мерки од Народна банка на Република Македонија, Комисија за заштита на потрошувачите, инспекторите, пазарниот инспекторат, затоа што ние во минатото имавме пример, значи реални примери каде што системот, односно институциите кои што требаа да ги контролираат трговците кои што злоупотребуваат, тие стануваа нивни сојузници. Сега мора системот, односно државата, односно владата, ова да го контролира и да го спречи. Никој да не работи на штета на крајниот потрошувач, а тоа се граѓаните. И претпоставувам дека ќе успееме. Мора контролата да се засили. Не контролорите да станат сојузници со оние кои што го прекршуваат законот, туку да биде обратно. Неетичко здружување на дел од трговците видовме дека се утврдени и толку. Судски случаи, обвинителство, не видовме дека постапува понатаму. Се ни застанува тука на таа пречка, но премиерот за време на локалните избори мислам дека најави дека штом ќе завршат, мора тоа да се расчисти. Се на крајот ни завршува тука. А кога вие немате некој казнет кој што го прекршил законот, тогаш немаме никаква порака за некој што постапува како него да прекине. Затоа што немаме казнивост. Мора и ова прашање да се реши. На кој начин сите поставуваат прашања, ете ние на почетокот на 25-та во собранието изгласавме интерпелации за 3 члена на судски совет, за жал не се постапува. Тука веќе зборуваме за морал, но мора да изнајдеме начин, мора на вистина за јавното обвинителство конечно да се разбуди од длабок сон. Како Се тука ни опозицијата завршува. како опозицијата ќе помогне со своји предлози или со своји програми да се намали инфлацијата. Во ваше време имавме највисока инфлација не само во регионот, туку и пошироко, 40% повисока од другата. Како Видете, како се справуваме? Во 2022 имавме голема инфлација во време на економската криза, на енергетската криза. Кои се методите за намалување? Меѓутоа, тогаш бевме под европскиот праг на просек на инфлација. А кај нас инфлацијата беше 14 на годишно ниво зборувам. Имавме 19. 19 беше само во октомври 2022 година. Годишната инфлација беше 14%. Во Европа беше 19%. Сега европскиот просек за инфлација на годишно ниво е 2%, кај нас е 3, 4, 3,5%. 3,8, 4,5 имаме. Кои се методите? Што треба да направиме? Видовме дека во изминатиот период мерките кои што се беа превземани не дадоа ефект. Во одреден период кога се замрзнуваше маржата, дадоа ефект, но после рокот на траење на овие мерки цените одеа во плафон. Сега во трговците ќе го земаат своето. Сега во моментот нам ни се случува енормно зголемување на цените на прехранбените производи. И тоа го кажуваат граѓаните. Тоа и јас го гледам затоа што секој ден влегувам во маркет и гледам дека како повторно од ден на ден ни се зголемуваат цените. И мора Комисијата за конкурентност ги зголемивме бројот, им дадовме мандат и тоа за не етичкото однесување, па има обврски Комисијата за конкурентност да изрекува казни и мерки. Да, тој го праша. Кај имаат плати поголеми од утврдено се картелско здружување и толку застана тоа. И толку застана. Каде се да излезат со казните? Законот им дава можност да казнуваат. Така да, не знам, и тоа што ќе го каже опозицијата, никогаш не се прифаќа од позицијата. И вие во делот имаме зголемување на пензиите, апсолутно. Го поддржавме зголемувањето на 2.500 измените што беа направени на 5.000 денари, зголемувањето на пензионерите, меѓутоа од друга страна доведовме до поголем дефицит, односно дупка на фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Вие имате во моментот 1 милијарда
евра дефицит во фондот. Онаа што е ставено во буџетот на Министерството за социјална политика да го трансферира до фондот за пензиско и инвалидско осигурување, а од друга страна во ноември, значи и со овој буџет што е предвиден, нема да може да се сервисираат сите пензии до крајот на годината. И затоа велам дека е нереално во делот на расходите подготвен овој буџет. Ако сега, кога немавме во 2025 година, во ноември месец, 100% е реализирана ставката за трансферот кон пензиско и инвалидско, фондот за пензиско и инвалидско осигурување, и во декември ќе мора да има ребаланс или некаква одлука на влада за да може да се исплат. Пензии ќе има. Не е тоа за да не знам. Да не правиме паника. Да не прави. Не, пензии ќе има. Државата мора да обезбеди средства за пензии. Меѓутоа, целта ни е во помалите расходи, прикажувањето на помали расходи во буџетот, доаѓаме до тој дефицит кој што е проектиран во овој буџет за 2026 година. Вие имате 1 милиарда дефицит, имате постојано зголемување на бројот на пензионери, затоа што населението ни старее, имате намалување на бројот на работници и сето тоа ќе влие за тој дефицит, таа дупка во фондот постојано се зголемува. Убаво беше зголемувањето на пензиите. Меѓутоа, дали беше за сите 2500 најдобро решение? Или да се најдеше начин преку системот на социјална заштита најниските пензии да порастат. Да пораснат, да се врзат со одредено право кое што секој месец ќе им доаѓа, за да не се оптерети фондот и да не имаме ваков дефицит. Оти тоа влијае на буџетот. Нам унгарските пари од 1 милиарда ни отидоа на исплатата на пензиите, на покривањето на дефицит, не на исплатата на пензиите, на покривањето на дефицитот. Има мерки кои што можат да се превземат, да не го доведувате во прашање стабилностот и не знам, искрено после 3-5 години дали фондот ќе може да обстои. Сонаско сакате да Не, реплицирате? да, сакам да искоментирам, бидејќи убаво е вака да се просветлуваат колегите од СДСМ, особено луѓе кои што биле дел од владата на СДСМ и да велат многу е лоша состојбата, но никако да не прифаќаат дека удел во оваа лоша состојба која што е сега затекната имаат и тие. Па дупката во пензискиот фонд не од сега, дупката од пред 30 години започнат, или поточно од 93 година, кога отидоа фирмите под стечај, кога пред време почна да се пензионираат луѓе заради тоа со ниски пензии заради ниските плати, па потоа во 98 година, ако се сеќавате, 8% покачување на пензионерите не им беше исплатено, па потоа со судска одлука почна ретроградно да се исплаќа, од тогаш е започната дупката. Ба да не зборувам после кога имаше продажба на акциите на ПИОМ. Значи немојте да се правите светци и сега да кажувате колку е лошо, треба да признаете. Длабока опозиција сте да си признаете дека удел во оваа лоша состојба, ние никогаш не рековме дека е добро. Или не ветуваме за 26-та дека ќе биде одлично. Но ветуваме домаќински, значи мора да се, јас зборував на општата расправа за буџет, да се стегнат вентилите. Не може раскалашеното ваше однесување не доведе до тука. И не велиме дека е лошо, но немојте да кажувате дека само сме ние виновни за лошата состојба. Ние се обидуваме да излеземе и тоа не може да се случи преку ноќ. Да, 1 милиарда дефицит, никој го бранам, никој го напаѓам. Дали може да кажам, 1 милиарда не може да направи една гарнитура, дали може сега Повелете, вака, ајде. кога се зголеми најмногу дефицитот, не е колешке она кој што го рековте вие. Најголем дефицит се создаде во буџетот, се сеќавате на Груевски на проектите. Немојте на Груевски, се нечете за вашите Македонија 7 вработува и Македонија вработува еден. Имавме проекти со кои што на странските компании не се плаќаа придонеси, државата требаше да ги плаќа придонесите. Државата, односно владата на ВМРО тогаш, не ги уплаќаше придонесите во фондот за пензиско и инвалидско осигурување и дојдовме до дупка од 500 милиони евра тогаш. Ние до 2024 година дефицитот од 48% колку што го наследивме, го намаливме на 32,5%. Да сега
оди тој дефицит повторно над 50. Колешке, и јавноста, и вие може да ги отворите извештаите на Фондот за пензиско и ќе видите каков бил дефицитот, каков е сега. Не зборувам дека вие ги ставивте сите овие 50%, меѓутоа вие наместо да го намалувате дефицитот, вие го зголемивте. Јас не зборувам за намалување на дефицитот само за во пензискиот фонд. Не може од 32. На државно ниво зборувам за намалување на дефицитот. Не се вознемирувајте. Не потсетувајте на Груевски. Дајте сега и Груевски, и Заев, и Ковачевски, и сите тие. Вие не може да бегате од политиките кои што ја донесла државата до оваа дереже. Ама сега си оттоваре на оваа влада. Дајте малку да бидете реални. Перспектива, како не гледате перспектива? Па вие 30 милиарди евра истрошивте во невиделница. За наместо да го намалувате дефицитот во фондот од 32 го зголемивте над 50%, ќе расте уште повеќе. Нема работници во државата. Имаме се Па зошто нема работници во државата, колешке? Соодносот на работници со пензионери е на очајно 1,6 зошто нема со 1. работници? Па не знам, Па вие тоа е година таа и разлика 6 која што- месеци уште повеќе ја намалувате. Не е проблемот така. на Ние ја иселувањето само намалуваме во СДСМ. ние ја Проблемот е години Ја назад. намалуваме невработеноста, ама во Која? исто време се зголемува Како ја вработеност. намалувате? Кај вас имаше намалување на Ама немате зголемување Сад на ќе упаѓаме во вработеност, збор, имате никој нема да намален не број на слуша, работници Ајде, во викај. 2024 Ме година таму и каде што ве 2025 боли, година. очигледно. Погледнете ги извештаите. Кој Не извештај? зборам. Па еве од завчера имаш извештај од Европска Видете комисија кој што вели дека колку конечно имате се вработени. Видете статистика колкав е Ќе се бројот на докажете вработени. подоцна на седницата. Ајде да прокоментираме уште малку за буџетот околу амандманите. Вчера подоцна почна седницата, имавте опозицијски прашања во законодавниот дом. Се прифати вчера некој Па мислам дека од се амандманите? прифати еден Еден видоизменет. амандман за оперативно-техничката агенција во извештајот на Европската комисија стои дека не може да биде седиштето на оперативно-техничката агенција во зграда, во објект на национален оператор, телекомуникацијски оператор, и од тие причини се побара, се поднесе од страна на СДСМ амандман за нови простории на ОТА, популарно наречена ОТА, дел видоизменет, дел се прифати, а другите амандмани не се прифати. Од страна на СДСМ има 77 амандмани поднесено. Најголем дел се во социјална заштита, во култура, економија, имаме во образование, имаме неколку и општи амандмани и она што вкупно имаме 202 амандмани кои што треба да бидат разгледани на комисија. Колку ќе бидат прифатени, не знам, тоа зависи сепак од Министерството за финансии. Минимален е бројот на амандмани што власта ги прифаќа од опозицијата, било да сте власт, било да сте опозиција. Како се оценува, госпоѓо Стојановска, дека еден амандман е добар и корисен? Па еве конкретно. Не е битно дали е поднесен од власт или опозиција. Како го судите? Со ова што вчера поминавме 7 амандмани, другите до 14 мислам дека беа повлечени. Колешката Јованка ја водеше седница, да се извинам. И со ова што во тие, значи 7 разгледани амандмани, еден видоизменет се прифати, се побива тезата дека тоа што опозицијата ќе го каже, власта не го прифаќа, но не се, нема проблем. Инаку да, од 202 амандмани, 77 имаат поднесено колегите од СДСМ. Би рекла, како им се амандманите, ако за разлика од ребалансот и претходно буџетот за 25-та има и предлози за локални инфраструктурни проекти, овој пат повеќе им се амандманите системски, би рекла, дури се на раб на научна фантастика или идилика. Вчера она што се случи беше класичен дебакл, не можевме да не изреагираме, а не е само тој амандман, мислам и следува уште еден, не знам, можеби и повеќе че имаат, каде што колегите од СДСМ предлагаа, со овој на кој што реагиравме вчера, предлагаат 300 милиони денари за привлекување странски директни инвестиции, што е окей, но замислете тие 300 милиони денари
да се повлечат од ставката за спорт. Затоа што според колегите од СДСМ, така и во образложението има напишано дека тоа биле расфрлани средства и нискомерливи, не знам како. Значи за мене тоа беше огромен скандал и навистина жестоко реагиравме, а следува денес уште еден таков амандман каде што бараат средства за друга намена, но повторно да се одвојат 30 милиони овој пат да се скратат од спортот, што значи дека за колегите од СДСМ спортот нема влијание и она што го забележав, значи повеќе им се општи амандманите, барем овие од колегите на СДСМ, нема ниту еден локален. За разлика, еве да речам, најскоро беше ребалансот, значи... кога удар на каписла им беа, особено амандманите за локални проекти во Кочани. Класичен обид повторно за злоупотреба на она што ни се случи во Кочани и сега не можам да разберам дали се работи за лицемерие после исходот од локалните избори или сега на друг начин ќе злоупотребувате оваа тема, но ако бевте толку заинтересирани за Кочани, барем можевте еден од амандманите да бидат за Кочани, а реално нема ниту еден за некое населено место, град во држава, затоа кажав научна фантастика, некои така идилични, општи потреби, но ова околуата се согласивме сите и тој видоизменет вчера помина. 1 од 7 се прифати. Пред да одговорите за Кочани, сакам да ве прашам, прашање од власта, што имате против спортот? Немаме против спортот. Да ги намалувате, немаме да се пошегува. Немаме класичен пример. Дури го квалификувавте спортот дека бил непродуктивен и расфрлани биле средствата за спортот. Апсолутно едно од не можам да верувам на тоа што го прочитав. И Министерство за спорт. Не знам дали времето на агенцијата за спорт во ваше владење што правиш? 45-та во не, времето на баба ми. пред 7 години, не. Ајде во времето на баба ми да зборуваме како беше. Кога ви одговара че зборуваме за 45. Сега за реалноста и за овој буџет. Колешке, во Министерството за спорт вие скративте сега со новиот буџет. Од 2,4 милиарди денари колку што имале пари во претходната година, оствари во оваа тековната година, им се скратени на 1,1 милиарда. Имаме најнеефикасно министерство. Имаме ефикасно јавно обвинителство кое може да бара уште повеќе и вие стоите позади него. Инвестиции им ги кратите за 60% во делот на спортот. Вие со овој буџет. Не, владата инвестира во спортски сали, игралишта, училишни спортски сали. Ова е буџетот кој што вели и ние велиме. Таму кај што парите се расфрлани, не се знае кај одат. Дајте да ги земеме, да ги ставаме во економијата. Ни требаат нови работници, ни требаат нови инвестиции. Парите од спортот одат во економијата. Меѓутоа си направија видеа за нивните не направивме ние видеа. Апсолутно си направивте видеа вчера и цела објавивме говорите, јавно маскарада ние критикуваме, не е амандманот, а вистината е сосема друга. СДСМ е за спортот и секогаш ќе биде ќе дава повеќе пари за спортот. Какви проекти сакате во Кочани? Немаме проекти за Кочани. Не, има кога им одговараше, имаме проекти за зголемување на сиромаштијата, за намалување на сиромаштијата, затоа што со овој буџет ќе се зголеми сиромаштијата. Имаме проекти за зголемување на правата на лицата со попреченост. Ја иновиравте за злоупотреба. Добро, не може да се намали. Работоспособните па сте го погледнали последната бројка на приматели на гарантирана минимална помош ви се зголемува. И ве молам, видете си го. Со нашите контроли се намалува социјалната помош. Јас не можам да зборувам за стоматологија, меѓутоа затоа што вие сте стоматолог. Меѓутоа зборувате за социјала. Не, а да не ги читате документите. Видете во оперативниот план за вработување колку имаме. Видете во оперативниот план за вработување колку имате предвидено за да се вработуваат од гарантирана минимална помош. 120 луѓе да вработите за една година од 35.000 домаќинства кои што зимаат гарантирана минимална помош. Покажувате основни непознавање, колешке, во социјала, популизам тежок и манипулација со бројките. Јас секоја сум искрена пред граѓаните, некогаш тоа ме чини, искрена зборувам, јас зборувам вистината и зборувам врз основа на бројките кои што стојат во буџетот и ги читам извештаите за вас,
За разлика од вас Јас кои се што добивате... извинувам ако ве вознемирив. Не ме вознемиравте. Подолго време Да вам- зборувавте, меѓутоа областа Не. за која што се фалите дека ви е факт Да. дека сте работеле 20 години, меѓу останатото ве доведе до такви изборни Не, порази. не. Манипулиравте со социјалните Изборните случаи. резултати се од Списоци вашите, редевте се за извинувам. избори да ги Изборните штиклирате кој треба. резултати се од вашите лаги и манипулации, Па името два ќе го пати да ги смените. излажете луѓето, да, не да, знам, да. не знам Името тоа. ќе го смените, не Нека знам, ја види договорот народот ќе вашата го арогантност, Поставте многу нема висока што да политика. кажам. Така да многу работи излажевте, ништо не направивте за овие 19 месеци, Се гледа. па дури Се искративте гледа. кај Не најранливите, е кај точно. сиромашните, тешко вие да дадете Не е плата од точно. 500 Наш евра. фокус се со Меѓутоа, луѓето со да, попреченост, вие- децата со попреченост, но за жал вие од се гледавте Кај како ви амандманот што како го да донесовте, профитирате и затоа ова е, кај го не ви спомнавте одговара. лицата, кај амандманот во ребалансот што го донесовте за зголемување на 15% на лицата со попреченост, 10% на децата со попреченост на правата. Кај ви се фокус не се зголемувањата? тие лица, госпоѓа, Кај ама се? реален фокус. А не 20.000 фокус лица за се тоа, манипулација и злоупотреба 20.000 на лица тие луѓе. кои што и на кои што ни ја убивте надежта дека ќе има зголемување во 2025 Изборите година. завршија, митинзите завршија. Не, Полека Премшевска и малку, ајде да се Стојановска за брзо разберем. почнува собраницката Не. комисија во собранието, таму ќе Полека. може да ја продолжите. Да, имаме такви амандмани и ќе дебатата дојдеме ќе- апсолутно. Ние ќе ве зборуваме следиме, за тоа ќе ви со- дадам завршни зборови во однос на буџетот. Стојановска со вас почнав, ете ќе завршиме со Тренчевска. Да, вие може прва. би ако на почетокот не поменав како што кажав, буџетот е реален, предвидува постепен, но стабилен раст, предвидува намалување на дефицит, има инвестиции капитални, планирани се постепени зголемување на плати и пензии и народот впрочем ќе види. Не ги споменав оние 370 милиони кои што се предвидени за инвестирање во јавниот превоз во оние градови каде што тоа може да се реализира, така да граѓаните воопшто не треба да се грижат. Продолжуваме во нагорна насока, постепено, но сигурно. Минуто и за вас, за Лечевска. крај. Значи, нереален буџет, неразвоен буџет, буџет кој што ќе ја зголемува сиромаштијата, ќе ја зголемува инвестиции, ќе ја зголемува инфлацијата, буџет кој што ќе го зголемува јавниот долг во државата, кој што ќе дојде некаде до 70%, тоа што сега го прекажуваате нереално. И Европската прекажување. комисија што кажува е нереално. И буџет кој што не ги допира потребите на граѓаните. Буџет со кој што ќе нема минимална плата од 500 евра, буџет кој што каде што ќе нема покачување на платите во онаму каде што во моментот во јавниот сектор се мали, буџет кој што не предвидува покачување на правата на лицата со попреченост, буџет кој што ги носи во очи социјалните услуги, затоа што нема доволно пари, односно услугите кои што се даваат на лицата со попреченост и на старите лица. Со еден збор, буџет кој што нема да донесе економски раст на државата, туку напротив ќе ја зголеми сиромаштијата и инфлацијата. Господи пратенички, јас ви благодарам што денеска бевте со Студио 10, телевизија 24 и натаму ќе продолжи да известува од собранието, ќе ја следиме вашата работа и носењето на предлог буџетот за 2026 година. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Ви благодарам на поканата уште еднаш. Почитувани, ќе направиме тука за една мала пауза за реклами, а потоа одиме со втората тема во денешната емисија, тоа е во кој правец ќе се реформира македонското образование.